Излезноста до 13 часот според Државната изборна комисија е околу 27% од гласачите, а се калкулираат, се уште се очекуваат бројките, односно процентот на излезност до 17 часот. Во првиот круг тој процент бил околу 50%, а се очекува и во вториот круг истиот процент да од гласачи да излезат и да гласаат. Инаку од петте кандидати колку што се тркаа во првиот круг, разликата помеѓу 20 кандидати е околу 2200 гласови, поради што се очекува битката во Бутел, поради што се очекува неизвестен исход во побитката во Бутел. Дел од медиумите објавија информации дека лице од обезбедување на еден државен функционер патролирало заедно со полицијата, меѓутоа овие информации за сега не се потврдени и ниту ваков случај не регистрирале ниту домашните, ниту пак странските наблюдувачи, поради што се оценува дека изборниот ден во вториот круг во Бутел поминува мирно. Тесна трка се очекува и во соседната општина Шуто-Оризари, која што екипата на 24 исто така ја следи за време на вториот круг. Таму пак до 13 часот излегле околу 20% од граѓаните, а секако се очекуваат се уште официјалните бројки за излезност до 17 часот. Таму од утринава беа приведени две лица, како што можевме да слушнеме од предходниот прилог, едното за фотографирање на гласачкото лифче, а другото за тепачка, која што МВР се уште не потврдува дали е поврзана со изборите.